Владата предводена од СДСМ обезбеди нови 20 милиони евра дополнителна поддршка за македонските земјоделци до крајот на годината, истакнаа од СДСМ. За прв пат досега, до крајот на годината почнуваме со авансна исплата на субвенции во висина од 30%. Ова е примена на новиот модел на субвенционирање. За 40.000 земјоделци ќе бидат исплатени 750 милиони денари. Согласно донесените владини одлуки, авансната исплата од 30% на субвенциите ќе добијат и лозарите. И нешто што не се случило никогаш досега. СДСМ овозможи со воведениот нов модел на субвенции да има навремена поддршка на лозовите насади, тогаш кога им е најпотребно на лозарите.